Механизацијата е на лице место. Од денес започнаа градежните работи за уредување на најризичната крстосница во Штип, во населбата Сењак. На оваа крстосница ќе се воведе променет сообраќаен режим. Крстосницата ќе се проширува, а на истата ќе постават семафори кои ќе го регулираат движењето. Голем сообраќајно-безбедносен проблем решава Штип со неутрализирањето на ризиците кои секојдневно доаѓаат од оваа крстосница. Од денеска започнуваат периферните активности, но за само неколку недели ова место нема да асоцира на ништо лошо во сообраќајот. Изјави штипскиот градоначалник Иван Јорданов. За сите учесници во сообраќајот, овој кошмар требаше одамна да биде отстранет. Подобро е, добро ќе биде тоа. Нема проблем. Поќе нема сообраќајки, поќе пазат луѓето. Па мислам дека е добро. Ќе ја подобри ли безбедноста? Па треба да се подобри. Да, мислам дека е добро. Ќе ја подобри ли безбедноста? Па би требало да ја подобри. Може ќе биде добро. Дали ќе ја подобри безбедноста? Мислам дека да. Досега на ова место редовно се случуваа сообраќајни инциденти, а некои од нив беа со фатален епилог.